Фудбалерите на Бање во третото коло од Првата лига со убедлива победа од 6:2 против Кучичин ја потврдија првата позиција и ја наметнаа кандидатурата за повторно освојување на шампионскиот пехар на Илинденските спортски игри. Во три натпревари освоени се три победи со гол разлика 12:4. На вчерашниот завршен дел од првата група многу поинтересно беше на дуелот за втората позиција помеѓу Новосело и Карбинци. Фудбалерите на Карбинци, иако главно се бранеа, први дојдоа во водство, кое го задржаа до крајот на првото полувреме. Меѓутоа, кондиционата подготвеност и квалитетот на Новоселци дојде до израз во второто полувреме, кога направија целосен пресврт. Конечниот резултат на средбата беше 3:1 за Новосело и обезбедено учество во нокаут фазата. Денеска на Илинденските спортски игри е слободен ден, а веќе утре се игра третото коло од втората група во која се среќаваат Чифлик Грдовци, а Таринци ќе добие службени бодови, бидејќи екипата на Пишица е суспендирана.